Осветен е единствениот храм во штипската населба Три чешми. Тројцата митрополити Иларион, Агатангел и Наум го осветија храмот посветен на светиот пророк Илија, кој е ктиторско дело на штипскиот бизнисмен Мите Николов. Овој храм ќе биде храм за ова население овде, каде што ќе се црквува, ќе го слави Бога, по Божја промисла и дај Боже што повеќе крштевки и венчавки да има во овој храм, да се обновува нацијата, да го славиме Бога, а воедно и овој храм овде покрај патот, влезот на Штип, ќе сведочи дека Штип и околината се православни и во него живеат православни луѓе. Најрадосни поради осветувањето на храмот беа овдешните жители. Јас дури солзи ми дојде што слушам цркварски. Да биде отворена у недели, празникот иде, да се идме, си запалуваме свејкички за здравје, тоа е почитување. Ќе значи за местното население, за новородени деца, за сите потреби што се на црквата ќе има. Во моментов во Штип се градат 11 храмови кои го надополнуваат она што општината го прави за разубавување на центарот и приградските населби. Навистина, Штип во овој момент, со она што се гради во градот, има потреба да се градат и духовни објекти, и лично мислам дека жителите од Три чешми веќе ќе имаат место каде ќе искажуваат своите верски потреби. Благодарност до ктиторот, а верувам дека ќе имаме и други такви, бидејќи во нашиот град ќе се градат уште црковни објекти. Осветот на храмот во Три чешми се совпаѓа со јубилејот, 70 години од одржувањето на првиот црковно-народен собор во март 1945 година во Скопје.